Шо се, утре ќе биде, утре ќе биде, и кој утре, кога? Штипјани повеќе не очекуваат намалување на цените во маркетите. Велат, наместо намалување забележуваат раст на цените, што ги доведува до заклучокот дека трговците повторно прават итриги. Парите се штедат колку што може да се заштеди денес, за да може да се излезе до крајот и на овој месец. Велат дека секој ден досега се надеваа, но од сега, како што истакнаа, нема да очекуваат, бидејќи трговците одат по свој план. Па не сум осетила дека има намалување. Не. Не, само зголемување, намалување. Па, како што оде работа, нема да се намалат. Па може да се качат, они, нели, кажуваат дека ќе преземат мерки да казнуваат во оно. Паметни се, кој може да бега, нека си оде, шо тука фајда нема. Шо се, утре ќе биде, утре ќе биде, и кој утре, кога? Мислам дека они повеќе сакаат да ги покачат цените фирмите. Да праќат поздрави не, треба да појдат инспекторите и да ги укажат. Треба инспекторите да си ја вршат својата работа. Скапи се. Како ние што немаме пари, не вала. Германски цени. По евро? И повеќе од евро. Ама тоа е тоа. Ама ја викам, они не се криви, народот е крив. Не купувам. Не купувам, едноставно не купувам, скапо ми е, не купувам, ајде видиме што ќе праве. Зголемувањето на трошоците за живот е забележано уште во јануари според Државниот завод за статистика. Порастот бележи 4,1% во споредба со истиот период од претходната година. Кај храната и пијалокот зголемувањето е за дури 5,2% за само една година, а кај тутунот и алкохолните пијалоци за 5,9%. Но покрај кај храната во маркетите, зголемувањето на цените се одразило и во рестораните, каде бележи раст за 7,2%. Останатите трошоци, како за рекреација, култура, има зголемување дури за 6,4%, а покачување има и на водата, електриката, гасот и другите горива.